Седум високи грчки полициски офицери се суспендирани, а отворена е интерна истрага за достењето со полициската интервенција по синокешните навивачки инциденти во Атина, во кои членови на загребски Бет Блу Бојси нападнаа фанови на АЕК. Билансот на крвавиот пир е еден мртов, 8 повредени и 98 приведени, против кои грчкиот врховен суд поведе кривична истрага. Во нередите е повредено и 12 годишно девојче кое е било погодено со камен во глава. Во физичката пресметка двете групи користеле димни факели, импровизирани експлозиви, палки и камења, а медиумите објавија дека дел од хрватските навивачи носеле и секири. 84 лица од приведените се хрвати, двајца се грци и по еден германец, албанец, австриец и државјанин на Босна и Херцеговина. Грчката јавност е во шок по синокешните инциденти во главниот град. Присутна е згрозеност од однесувањето на хрватските хулигани, но и тага за загубениот живот на 29 годишниот Михалис, чија мајка доживеа инфаркт кога ја дозна трагичната вест. Дилемите кои се провлекуваат меѓу грците е како пристигнале Бет Блу Бојси во Атина и покрај забраната на УЕФА за гостински навивачи. Организиран превоз немало, туку 200-тината навивачи на Динамо тргнале на пат со приватни автомобили, формирале конвој, ја избегнале Србија и Македонија како опции за патување и кон Атина се упатиле преку Албанија. За патешествието од 1400 километри се представиле како туристи, меѓутоа она што буни е како автомобилите не биле запрени од полициски сили, иако се движеле со истакнати клубски обележија. На денешниот безбедносен состанок АЕК соопшти дека за одговорни ги смета Динамо Загреб и грчката полиција. Осуда за инцидентите дојде и од управата на Динамо, која најави целосна соработка во УЕФА за расчистување на случајот, како и од хрватскиот премиер Андреј Пленковиќ, кој синокешните инциденти во Атина ги нарече негација на спортот. Мечот меѓу АЕК и Динамо Загреб во третото квалификациско коло за фудбалската лига на шампиони требаше да се одигра вечерва, но е одложен, и тоа по обратен редослед. Најпрво ќе се игра на 15 август на Максимир, а реваншот ќе биде 7 дена подоцна во Атина.